на крајот против Мотор, 10 разлика, колку е ова реално, како ги виде овие 60 минути? Па добро, ми очекувавме тежак натпревар и за нас беше тежок натпревар. Отворивме добро натпревар, имавме една дупка прво полувреме, ама мислев дека друго полувреме изигравме 30 минути многу добро, и напад и одбрана, и затоа мислим дека Запорожје заднїх десетина минути само чекаше крај на натпреварот. Ама нама врло важна два бода, така да една добра победа после два-три низа лоших резултати по 10 разлика. Така да мислим за самодоверба, една добра натпревар. Сега сте во осмина финале. Колку ќе недостигаат Атман, Криштопанс? Па види, овај, секој играч фали на овај клуб, ама врло едноставна работа, кога не га, без нега се може и мора, така да денеска ови што су тука показав карактер како се игра за Вардар, така идемо следна неделя у Порто, потоа чекамо тука Монпелје, чекамо осмина финале и тако до 1 јун, и ништо друго немам да кажем, него да мора да тренирамо, мора да се бориме, мора да оставимо срце на паркетот и ќе видиме докле ќе нас носи. Периодниот рок завршува на 28 февруари. Дали останувате сите до крајот тука? Ја останувам до 1 јун, дока имам договор.